Со оние ковкајче имаме снимано. Сега официјално. Ајде на здравје. Ајде. Почитувани дами и господа, добре дојдовте во оваа неверојатна 16-та епизода, Братучед. Да. Во која што специјален гостин е господинот, господин Стрезо Стаматовски. Чедо Божјо, тоа е, да, чедо Божјо, сопатник и брат. Цел живот што го поминавме заедно. Спонтан аплауз за Стаматовски во студиото. Благодарам, добре дојдовте. Благодарам, ви благодарам. Стаматовски, добре дојдовте. Не, не стан ви. Не стан ви, не стан ви, преубо е во ова студио. Не, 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 нема мрдање, ништо, аман, малим. Спонзорирано од Лего ние. Двај чоле ги намести светла, да ги станам. Како те бенди свит студиово? Прекрасно, јас мислам дека студиото вдахнува еден таков еден немирен дух. Уште еден поет. Немирен. Во овој доцен час. Шо е сега? Сакаш да ми кажеш дека не снимат, шо? Не, не, дека изјава. А. Ако речи сал, јас станувам и си, еве го. Не сал, не сал, е веќе тоа второ плитко пијанство ќе вршиш да правиш. Не сакат, во една епизода му рецитирав, така ми дојде. Бев Да бе, да, зошто да не? Поет динамит и ова не сакаше братучедов. И веќе се откажав од уметноста. А сега, боре, ти рецитира, ти оди, имаш овдека, прошетај малу помфрит да направам. Нешто направи, нешто прошетај. Да изљупам, да спремам. Влези на тенџериња, на тави, на капаци овдека, 1810 инокс и така натаму. Да не спомнам, да не спомнам која фирма, ама после тоа треба да ги дават. Фактура одма пишиме. Тавчиња. За вакво. Стаматовски, добре дојдовте, тоа е тоа, фала, сега име на скарица од овде. Знаеш, ме малтретираш, нели, јас. Абе, сега, како веле, како е модерно? Кај нас, на пример, в театар, кога ќе прават објава, по барање на публиката. По барање на публиката. Ете, заради тоа. По барање на публиката, да, беше. Зошто не дојди Стрезо да дојди во епизода? Три епизоди. Си викам, ќе ми замери човеков, ќе му борџам, мака ќе му е. Тој што рекол ќе така. Ќе три да го частам скари, чуда, враго и да го не знам шо. Море, јас сум стар човек, тој што предложил така, значи, ајде да не ми, јас стварно го кажувам, значи, јас сум, море, стар човек, николку е сатот, сега е веќе 10:30. Се разбравме. Постаро, постаро, постарски. Постаро. Ти од Вевчани. Јас сум веќе легнат, гледам серија, ме разбираш? Која серија ја гледаш, на пример, сега? Ете да почнеме така, на пример. For the Mankind се вика. Шо е тоа? Немам појма. И денес сончаница не опра со братучед, се осеќа тоа во Да, маска е. Не, не, ова. Кна е ова. Не, како се вика? Кај тебе не се познава многу, ама кај него? Мак Петро да излезе. Е, добро, шом кај мене не се познават, братучед има сончаница. For the Mankind е една многу интересна серија од Apple Plus Production, која што се работи за така sci-fi и алтернативна реалност, кај што за прв пат наместо американците и НАСА стапнуваат на месечината русите. И има таква една паралелна реалност, измешана со реални снимки од претседатели, од една, од друга страна, тро политика, тро sci-fi, тро едно друго. И бугарски превод. Тоа е за мене, не, никако, хрватски. Строго. Европески сојуз. Кужиш, кога ќе напишет на она, одма и да не сваќаш, си викаш, мајко му. Да, да. Озо. Јас сам хтела, не знам шо, да ово, да она, кужиш. Зракоплов. Шо правам, кужиш. Кужиш. И секој ден, бок. Бок. Бок, бок. А, денеска, да. Бок ќе си викам. Како коковчиња на она. Бак, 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 бак. Да земеш на 10 хрвати просо да им фрлиш, многу културни ќе излезет. Со Стаматовски, чисто за на јавноста да е севкупно познато, семе од 6-годишна возраст. В градинка одевте заедно? Се знаеме, забаваче. Не одевме в градинка. Не одевме в градинка. На времето не се одеше в градинка. Се одеше на пракса, се одеше директно. Директно, да, на пракса на улица. Е, тоа беше пракса. Војска те праќаја прво, па после оиш забаваче. Така беше. Да, и прва лекција качвање на слива и јадење чотек од газдата. Второ, пченки крадење и бегање на 200 метри со си пченки. Со пченки, со пречки. Како бегавте? Со пченки, со пречки, со пичку. Е, прај така, муаве, сега ќе протестно писмо. Нема. Кој? Нема. Протестна нота. Да, дис. Дис. Да, е, Е, сеа кај што го спомна тоа дека на улица растевме, имаме ние заедно, сеа тоа е, мора да се отвори тоа дека во Имаме епизода. Време. И реков, имаме ние двајца заедно. Од 6 години, 40 имаме во газов. Леле, Господе Боже. 34. 34 Да. години. Не направивме 30 годишни, немавме пари тоа, Немавме ќе ве тогаш. викневме, да. Скапани бевме. За 40 годишнина ќе ве викниме. Дојте на Петровка, не, свака во и дојте да ви излупат некој газда. Знаеш што беше најако, да уствари ние си ги сменавме малите. Прво живеевме и растевме во една иста мала, после тоа јас се преселив во една друга мала, па после тоа дојде Коле, само што дојде Коле, јас се вратив пак назад во малава. И само ги разменвиме местава и никако да се најдеме. Ама мислам дека следно Така, што сакаме си правиме. Следно на Малдиви следно ќе купиме по едно станче кој ќе се... А, и идејата што ни беше мотори да купиме на На 50 години. На 50 На 50 години. Тоа е идеја. Што е, уствари, за 9 години, така да почни пари да собираш. Еле, кичмаво, И возачка. Бубрези ме боле. Што, ќе се оствари, се надеваме. Ако не на Малдиви, рамне ќе купиме по еден плац. А, рамне ќе Или купиш. видовишта. А, ќе купиш. 110.000 евра имат камен само да купиш, немат плацот е за Ма други. каменов оникс. Не знам. Со поглед на гробоно јас на Ристеска таму, таму. О, да седнеш, си речеш, е, жениште, шо беше ово? Не. Кратка и јасна Ристеска. Кратка и Се тие јасна моменти. Ристеска. Тоа ми беше муабетот, пошто спомна Стаматоски дека растевме по улици и сокаци, еднашка имаме добро дело направено заедно братучет со Стаматов. А? Но многу добро дело. И ви признај некој? Стаматов ќе раскажи ца, тој ни е гостин. Сообраќајно добро дело. Сообраќајно О, добро о, дело, ја. Значи, ние мора учевме некои основни работи. Треба да се грижи за општеството, за социјалниот живот, за соживотта, Така за е. братството, за единството. Стаматовски за претседател. За, нормално, да, стресно за Македонија, гласај за стрес. На, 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 на. Многу се, многу, ај, не, не, не мечам кај таму, зашто почнеме и земе Нека многу ја згаснет голна, универзална и после кандидирај Да, се. да, да, да. Чекај Значи, да успее работа. Ние горе нас не учеа, таму на школа имавме една Мимоза учителка, поздрав до неа за Поздрав. понеделја. Многу уба рака имаше. Лесна рака. Бекхенд, форхенд, да. Али не научи на едно нешто, не научи прво да не научи да Да сакаме множиме. да учиме, тоа е многу битно, да ги научат децава да научат да учат и друго нешто да се грижат. И кај што е ондека раскрсница на кај Бозо Кош. Најжиме еден паднат стоп знак. Тоа за нас беше како паднат последниот баобаб во Африка некаде таму или како последниот борец за човекови права паднат и во агонија таму некаде долу. Чоле стопире, не можам Кој да издржам, вика. Е, мене ме трогна што не знам ни стопов кај. Лежи О, браво. свртен, замисли, наопаку, не беше дури ни со стопов нагоре, него наопаку. Ние двајца решивме со вкупна килажа од 40 кила, јас имав 35, тој 5. Носев клучој во џеб зато. Да се пора. Тие беа кило и 200. Во прво одделение, да го наместиме знаков како што си бил. И сега Да го се исправиме символот на И сега теоретски, значи тоа е механика, па влегвиме во проблеми, па решавање, инженерски, прва Со математика, скица. втора, со скица, тука со креда на сред пат, не разбираш? Па поминало Фичо, Југо, па му пцуеш мајката, го избриша, па пак. И единствениот моментум беше дека треба да се направи одреден медиум, така наречен кал, за да може да го засадиме повторно знаков. Аха. Не, Ко се колку има. прибрав дома, море, братуче. Не, има, Само има, очи вака се гледаја од Горе кал, кај, да, бе. кај што беше знаков, може не памтит Стаматовски. Имав една тетка што живееше горе тука во зградата и појдов од нигде никаде внучево се појавуваат со некое другарче. Добар ден, дојдовме ние долу знакон го поправивме. What? Седиш дома. 92-а, трета Не знам, година. некоја, да. Седиш дома. И ги 83-та, 6, 89-та. Ето. Ко се родив. 89-та. Ги гледаш вестите, пример, или нешто. Уште не бевме држава. Е, Боли живот гледаш. И ти звонит некој динг донг. Отвораш врата, внук ти од брачеда ти помалото. И од је ти помалото дете, јас. И седет вака. Лом, вака, лом. Како од поплава исфрлен. Амен. И тврде. Што барав, јас измиев, што направи? Може да се измиеме, го поправивме знакот, и џенава рече, Зашто не? Ево хидрантов овде, дека поминете се. Лом, лом, лом направен. Ама успеавме. И? До ден денес тој. Од калта? Како? Армирано. Душата ќе ги смена, ама валја. Не, убаво, не, направивме еден добар гест, мислам, сега младина издрогирана на такви работи. Не, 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 го нема сега тој драж. Нема знаци да се поправат. Не, сега ќе го земат знакот, ќе го расипат. Сега ќе го земат, брат, ќе го клаат на сред маса и ќе клаат она бели црти, ќе шмркет. Не, тоа само може да го направи, ништо друго не може да направи. За алуминиум. Не, тоа сега е веќе Тоа веќе е друго. Да. Тоа веќе бизнис идеја тие. Да. Тоа ти е веќе друго е. Еве, кој Јас еднаш за малце до станица ќе завршев. На муабетов, само со стоп знак. Малу беше вака Правиме муабет за добри дела. Да. И јас на заебанција, не ги гледам двајца полицајци овдека и да си направам заебанција со едно другарче, викам, е, ова е добар знак. Демек ќе се деси нешто. И дојди вамо. Ама овде беше кај што полиција плаво, но она беше плаво. И ја, шо? Основно нека бевме? Да, бе, основно. Ко се пушти, ко истаде еден алманах, чив си ти, најди се овде, ела ваму да потпиши, родител да се јавиш. Алманах, овие ги на времето носеле од сиве, следно што им е завршено, која паралелка? Најди се. Која паралелка, од Христо, од Григор. Чекај, не, гимназија е ова, чекај, дај ме тие од Муцон. Муцон. Од Муцон тие од каубојско, каменот на розета пишани со онакво. Каубојско, но повеќе не постои. Не постои. Не постои. Нема, сега се култивизира веќе ептен све. Немат каубојци повеќе. Дискриминација само. Немат каубојци. Мајката. На времето постоеше, се знаеше и не плашеа така. И погрешен број му дадов. Во 80-тите. Ко беше фиксен телефон со пет бројки, ко беше? А? Фиксен телефон со двојник што имаше. 33 850. Леле, не му го памтам бројот, се срамив во емисија. 33 850. Леле, нагаѓај море. Не, леле. Пушти нешто, бројка кажи, цифра. 192 нешто не беше. 33. Е, чо ли го знае? Леле. Се срамив, не му го памтам. Кој ти беше бе бројот? 22 0 29. Не го памтам. Лесен број е, ма. Ама ме мразеа зашто имав нула. Зашто нула да да ја завртиш, брат? Цела оска околу Сонцево, Јупитер, Млечниот пат и назад после тоа. Диго, колкав трицепс. Есен да дојде, дури се врати. 22 и ова е многу лесен број. Нула, а, готово. Не, јави му се на Петко, нека го види. На двојников и нека крени. А, на двојникот тоа беше што? Од таја нулата што имаше набацано маса, омлет не можеше, а напред ко бевме студенти, ока и бегаше омлетон. Да, Врабец. Во друга населба. Пиле. Во друга населба. Али за Скариче Стаматовски мислам дека е победник. Кој, јас не. Не, Стаматов. А? Не јадам јас скара. Верувале вие Не, ајде јајца на скара со ребро да видиш. Верувале. Ко нацртанине, го правиш овдека и преку три населби. Излегви чадов и го гали. Стаматов да ти направи веганска плескавица. Да ја направи, да ја направи со свинско. Не, за веганчици сум она, за веганчици сум прав мајстор. Мајстор, правам со морковче, тиквица, малку црн патлиџан, да, цвекленце, да, леќа, граф, кафеав. Леле, ова се влегви натре? Каде? Во плескавица. Каде? Кај влегви друго што има? Кажи. Да, влегви, влегви, да ми порачат некој такво нешто, му влезам со боксо и му кажам. Влегви. Два мркови или едно цвекло? Слушај, ако ти си решил да живееш И тоа не е насилство, ако му влезет со боксо. А не ми јасно, море, тоа е шпиковање. Да живееш ти, си решил на треви, зошто треви да правиш копија од месо? Ние не правиме од мелено брокула. Стварно, бе. Мојме да направиме. Тоа е замена за мајонез. Да, да, да. Ние, пример, скара, кога ќе правиме, не викаш, касни од кебапиве, овие се замена за пашканат. Значи, не може. Не е тоа тоа. Или правиш или не правиш. Крстете и поинаку некако. Наместо кечап да ги заебаваш другариве, влошка. Еве го. Влезе со Влезе со веганско? Со теми Сакаш веганско? Почитувани гледачки, напуштете го теренот, вратете се после 5 минути. Ој, не, сега ќе се осветите, ќе ме благословите за. Аха, аха. Мажов ќе мрчи нешто, ти кура, наваму таму. И, да. О, маж ваѓање. А? Затоа кој ќе Колку години си во брак? Од пре. Ќе се коригирам кроз време. Сега дури има да се испукам малце, знаеш? Ќе мораш. После ќе си поќутам. Следниот подкаст, не. Натака кроз епизодиве, се потивок и потивок. Кој ќе се спомни нешто, браково, она. Ќе вика, да, веројатно, веројатно, не знам, да, веројатно. Да. Мислам, да, има смисла. Да. Не, бе, кој ќе си имаш моја кравица за жена, се е профи. Со Стаматов. Така си се викате. Не бе, многу е отворен за соработка. А ми се бунтоваја за неверница. Тоа помина прва сезона. После се викаше, не, како беше после првите? Не, тоа е многу меко. Три наскара да ја фрлам. Пример. Моја кравица и рече, дај, шубо е. Леле, леле, кој ќе ти ја викнам еден ден во епизода. Овде на тронов, кој ќе седни. Леле. Јас ќе снимам. Чолев, а, шубо види. Најполноценните тишина 60 минути ќе бидат тие. Е, со точак ќе си имам некај дома. Гусла и тука ме на, ко глуп. Ки вака само ги рече, што правиме со братовче? Како? Така, батулец. Аха, аха. Не, бе. Со Стаматов еднашка бевме на еден многу опасен пикник. Тоа ми беше поентата на муабетов со Скарицава. Бевме на еден многу, мислам, на еден од многу. Да, де? Во 35 години. А, бевме горе над Вевчани, како се викаше место, но. Тоа е Јанков камен. Е, тој, кај тој бевме. Камен. Јанков камен, пруга рекотуваш за стезе, ја ваттаму. Ја полај на судат Вевчани, Вевчани. Браво. Ја судат Вевчани, од Алуло и со ја, и сад си среќава нови фамилија, сите што ми се, си велја здраво и многу ми е горе на кај горе на Ѓорејца ми е куќата, гледат вака долу една убајна од куќа, една све, фамилијата све, ама прадедо ми бил пијаница, све испил, немам сеа, ништо немам во Вевчани, останато, е па тоа е. Како не е муабетот останал? Како не е? Муабетот и таблицата. Дневна, тросет, све што имал килим, му дошол овде на дедо ми, му рекол, јас дојдов. Како, а? Сега, што ќе за мене? А гледајте. И затоа уствари го викнавме во епизодава фасада, ни треба на двора изолација. Словенија сега вода ја и в Словенија работа фасади, фрлја цокле, шљуњак, све фрлја. Појдовме на пикников, ама неспремни тотално. 1 мај нешто беше. Да. Ама не бевме тотално спремни. Например, под неспремни подразбирам дека имавме забраено ракија да земиме на пикников. И Стреки рече, ја се знасо, филјан, филјан. Фамилијава ми е овде. Од Вевчани, како така без ракија ќе седиме ние? Не, уствари вака беше, влеговме во продавница на да купиме ракија. И сега сам да купам ова, да не кажам која е, она. И што е она, една ракија, што е, што си е? Жолта. Жолта, да, да, да. И да, една жолта и ме најде дотичниот. Што правиш бе овде, кукајци, една? Викам да купам ракија. Во Вевчани дојде ракија да купиш од продавница, ме ти нормален си? Него му беше чудно и заш држат ракија во продавница. Да. Ме си ти нормален? За украс, колку така. Мове, бре, за тебе капки за очи се, бре, каква ракија, бре. Ја ти се налјута, ја ќе ти дам. Убо, ајде, ајде, од кај тебе дома да ти ја купам. Како да купиш, бре? Ај му викам, донеси ми, ова продавница на сред село. Да ти донесам ја? Ја ќе ти донесам ракија. Мила дома, бре. Ќе дојнца. Ќе ти дојнца ја, ја ќе ти донесам. Мила дома, бре. Кај да дома, бре? И влеговме дома, му бевме со две коли, една кола тој ценетиот колега Мирчевски, жената му една кола, тие веќе таму. Јас со жена ми уште еден пријател да ракија, ава, да ја купим. Да се, аха. Влезе да ја пробат. Леле мори мајко, мила, влеговме дома, му дојде тој брат му, две жени, децата од едниот, децата од другиот, татко му, мајка му, фамилиарна куќа, побараја. Разбираш све. Тука. Кум го побараја, ги склоти. Вече, ево го, дојде Вака нашиот. Вежбаше таму со круни, со све. В театар се собрани, ги избираше. Шах плеснаја тука. Да, се остававме дојде. Двајца се истепаја Пола спрат ми потпиша, све направивме таму и донесе едни, ама олчанза е вака беа едни чоканчиња, е. Значи, тоа треба да имаш вештина, после литар испиена вевчанска ракија, да можеш да туриш во тоа уште една. Значи, нема шанса. Тури ве жениве, нормално, и ме сеш. И вака, она, и таа со другаров, и сега мислиш така, 40 и леле, го рече Блаже, 200 бои во таглата. Леле, леле, леле. По семафор, не знам. Господи Боже. 54 млака. Керозин, море. Керозин, омраза кон себе си. Може то локум да треба касниш. Што вели за ракијава? Убајна е, бе, нешто. Ќе ти даде 1 литар. Не, молим те, пола, дај ми, не сме многу попијачка. Не, Обично ќе те карат, пример, сопруга, нешто ќе те советуваат, немој, не е убаво. Овие намерно ти викаат да ти тура, Не, да ти тура, да прегориш тука. Да, разбираш, да дојде стрезо да ја пробат ракијава, море, тоа фестивал е. Да ги видиш, бачкине, влеговме внатре, бочки вака наредено од овде до пичке си материне, по средина од бочки е вака суво месо. И само оиш вака, киниш суво месо, лапаш и бочка овде, бочка овде. Што работиш ти? Ја ништо не работа. Брат ти што работи? Ништо. Добре, му викам, да што живеете? Дедо е Германија. Ај! Ај, нормално. Ништо не работи, Монти канистрите. Некој тука мора подрумов да очува. Е, каква? Ќе влези мачка, ќе ги гребни. Од Василица до Василица, тоа е вештата. 365 дена од таму почвит. Од Василица до Василица. Визба, море, нас ни треби, не студио. Не. Визба, вака, овде пршути да висат, вака, да речам, ти, брат, што мислиш, вака? Овде да се Вака да се пречат, мафтат, цело вака време да, се ајмо светло да да се намести. Вака. Цела вечер, а, вакви од овие 16 да клајат. Чоле ќе ни дај летрици за да се бараме овде. Да, сам Во ќе си визбава. свети, да. Седнати на свеќа овдека. И братучет му е носам ракија. Ко наречници горе. Некој. Јанков камен. Јанков камен, им туривам по една ракија, леле, мајко мила, брат. Снема, море, гориво во колата, туривме Да мало, хухниш, то запали, бе, брат, живи то се. на боци плински полни. Со све ја мешавме, послушај. Вака. Не, бади. Кариес? Го трга. Какво кариес да трга, све, без Сите прегрешенија во младоста. Како на крек да си. Сите гревови на младоста ги трга. Како на мед да имаш дувано после ракија, бе. Таков си во забит. Наместо Единствено џигер стаклено појако долу, на. Од то единствено појако беше еднаш на камповање Љубаништа, кој бевме исто Ама не, така. тоа одвратно беше. Тоа беше Ама тоа одвратно. беше во лоша конотација појако. Немавме шо, ојме на камповање во Љубаништа и сега ни се ни присака душичето да збучиме по една р со салатчево. И ојдовме во она продавничено што е во Кампон, некои прилепчани Тогаш го има земено Прилепчани. го држеа. Во сред Љубаништа, влегвиш и те мават култур шок Прилепчани. Што ќе треба? Што ќе треба? Што да разбираш? Кисни, што ќе наиме, ќе изаиде име. Од нигде никаде Мариово влеговме. Леле. Страшна работа. Влегвиш Возрело внатре Мариово и Прилеп. И сега бараме, му викаме, ракија, има демек од дома, да не сакате домашна. Викаме, да, и сакаме иста едно вакво од фрижидерот. Коцка? Газоза. Од под сладоледи, бе. Газоза. Од газоза. Од под оние сомболет сладоледи што беа на време. Имаше сладолед, плашици и под плашици бе ракијава. Све. И го истаде вака и рече, еве, ова пробајте, а демек как ве бендисат, имат уште. Во коцка да си ја раствориш сам, ко шумечата, да? Леле, човече, пробвење, абе, како овдека, како еш да имаш голтнато и да не можеш да го допотераш. Жив, да се бори. Е, кога ќе се напиеш ракија, имате едно уид вака, имаш повратно пуф. Да. Е, ова повратно немаше, маме, не. Нема Само желудец. влегви ти ова и стои, ко пречка, разбираш, ко бајпас да ти направи, ама ваму направи некој бајпас чуден и стои. Ко некоја сакалма на душава да имаш цело време. Така ти стои ракија, разбираш? Ко неко неубо да ти е нешто, разбираш? И вакви. Ко нешто. Ај, на здравје, ај. И шо е? Е, ти е. Ова е зеде, вогањ ја фрли, брат, ракија. Огнот нека ја изгори. Оган, е. Огнот да ја изгори. Како пиеш те Шо ти е? прекар свитко воздушно. Кој да тие вака седевме, ко стари луѓе. Омака некоја вака цел. Че две раки и нешто мудро ќе кажевме. Или ќе останевте таму. Леле. Ова Вевчанска море повратно имаше доиш другаре на голина црнкамен мечка да фатиш. Ова, брат, Прилепско вака влезе и Вевчанска, да. остана и Со благослов беше. Ти пиеш од дома, ти се уве, што праите бе? Тргна работава. Да. На поубо, на све ова, не бе, колнет. И му ојдовме да му се пожалиме. Да. Му ојме назад да му се пожалиме. Ој, најлошо потрошени 75 денари, бе. Овој разредувач улен ви дал. Ој, ма му се пожалиме, му викам, некакви вакви скислени, тој не гледа, ти викам. Ја ми се, на кампање. Некој метил, некој кузничо беше, та му викам, бе, некако ракијава овде застанви, не, не, ој. Така ние ја биеме. Тој влезе. Тој влезе, јас очорев, надвор шетав, мислев дека на рецепција влегов вместо продавница. Стапче зеде и пес да го водите. Јас дур барав кај продавница, очорев од ракијава, 200 денари ми дадоа, по 10 денари, сакам да човеков, мора загреата, дојде, не дај по 10 денари. Какво? Какво патешествие? Тука фреон ти треба да залади малку, не? Малце и немаме. Леле. Фреон, не е фреон, ни треба некоја база, глицерин. Глицерин. Глицерин, вода дестилирана и пушташ некој од оние џинге лака џики за да направиш нормална ракија. После перење на желудник, однопаку вака да освртиш ко бабули од свиња кој ќе коле. И да го спружиш. И од тревата колбаси направи и бегајте. По кој ќе се жениш на времето како што имало адет на благаракија чаршафот да се покажи, така ти на шаторов желудници веќе имавме стаено. За да поможи да си е Полоша од таа ракија, само ракија од киви имам право. What? Ракија од киви? Да. Ракија од киви. Да, ракија од киви. Тоа ти е Кој го има тоа праено, бе? Ракија од киви изгледат ко мочка од Хулк. Е, така е. Ма има нешто зеленкасто, ама не е тука, и има боја нешто. Држи ти све. Да, бе, да. А, не е само Ама одвратно е, одвратно. Како се вика, нешто прв пат со си зрнциња внатре. А и овој што ќе донесе експерт, што донесе ракија, експерт за киви рече, ево ракија од актиниди. Види, мајко. Молим те, допри ме. Леле, Господе, потвршив. Актиниди. Ја, актиниди. Леле, во клецање да го кажеш ова, ако не кренит левел муабетов. Дете. Дур се она нешто. Ќе те мачкам легната со ракија од актиниди. Нешто од француска шансона, нешто, je t'aime. Да треба ти вака да свртиш малу. Актинидио моја. Те љубам. Актиниди. И таа да ти рече, шо рече да? А вела, закопај ми го, не ме дупи со овие филмови, ајде, актиниди, таа ќе ти рече, ела, ондека појди Да го збуниш, имаш акна, не, актинидија е. Моја е друго, јужно. И едно до Данско што го пиевме, Актитеквип, во земјено шише, тоа нешто од компири. Тоа холандско не беше? Не, но Данско ми донесе, ана од Данска што донесе. Имаше едно земјено шишево, е. Значи, керамика шишево, лепота, го гледаш све. Шишево е перфектно. Да. Артефакт. Туриваш, брате, од тоа, ама не, нема, значи, тоа нешто не се пиеш. Не, како да ти кажам, компири изртени, фрлени в казан за ракија, претходно некои ласици варел. Заборави ги. Разбираш? И ракијава протекла нешто, не, и пробавме, мешај со фанта, со швепс, со не. Со ништо. Со мајонез да крени. Не, на крај се реши на металци не му и дававме, тие све пија тоа. Затоа истребени еден има. Ева, ние панкерине тоа така, на, пите, ева. Заеби ги, не кукне. И водка флирт во студентските денови. И селект во пластично шише од 5 литри. Требаше ова ние кои што се затеравме со муабетот, две гајби на овие да им оставиме и да Сега, така затера муабет. Да. Ако сакате, може и селективи. Мезе никој да спомни, да рече длижавче, нешто не, само. Скара, бе, трнавме. Скара пијачка и сега останви десерт. Тоа ти тоа е. Почниме Бугарија, белвици како јаме правено. Уствари, не беа белвици, ама ајде. Немаме време многу, ама ќе второво полувреме. Второво полувреме ќе биде и тоа. Ќе биде. Предлагам Ом да ја пафнам јас два пати скарава и се враќам. Предлагам на дневен ред да пафнит скарава една мала пауза и одиме понатаму. Кој е за? Пушинг не е френдли, ова има пушиме. Пушинг, кој е за, молам да крене рака. Се усвојува амандманот. Гаси светлава, брат. Се враќаме. Молим те. Уствари, немој да ги гасиш, немој, едва ги направи. Стај ги, не пипај, ништо не пипај. Не чепкај. Уе, супер е. Се од ева напред. Дали може да направиш ефект да исчезниме код македонски народни приказни? Може? Ајде. Ајде, три, четири. Друго е. А, освежени сте ми некако после Са штрикче да ти направам. Паузава. О, бобо, а? Да не, браво. Ко те има, тај те нема. Шклом. Не пљукна. Клопче. Го истаде. Е, не. Кај мене в шаша летна? Не, зошто кај тебе? Ќе почне да пливат нешто. Не, молим те, се кај тебе в чаша, мислиш? Блесни. Ајде, три, блесни, четири. Човеку. Сега ќе блесни со светло. Намити. Три, четири. Еве го. Ајде. Ајде, ѕвездо, оди ѕвездо. Оди ѕвездо. Самантоски, овде адете во Нитро цвај да ги Јас многу сакам аде. прашаме. Да, треба да жртвуваме петал сега негде, пред кола да го фрлиш. А, и да. Шо чорба се прави? Жртвувај го петелов и трчај до Лесковац, Петел, она. Чорба, охо. Адетов е, Телешка чорба со петел. Следачиве, да речам, да постават прашање на тој што е гостин и поставија прашање за тебе. Сега ќе мораш да одговараш сега. Во главен град на Каиро. Сега да, брзи се. Атанасовски Никола, почвиме. Почвиме. Атанасовски Никола те прашвит со кој шампон се мија. Пошто немам врат, со Head and Shoulders. Безвратно е. Безвратно. Ова е безвратен човек. Јадам најмногу врат да ми пораснет вратов, уствари само ми се врзи повеќе глава со раменја. И затоа користам Head and Shoulders. Не. Против прв. Не ти е тоа што јаш врат, тоа ти е што креваш дедлифт 2764 кила. Е, ова никаква е. Во отпадон за без пари да креват компјутер. Без пари, акумулатори да пренеси. Ако имаат вакво, како се викаше, Атанасовски Никола, да. Имаш проблем ба тоа со коса, кај мене ќе дојдеш, ќе ти дам од еден корен шест влакна ми излегуваат. Јас се дружам со него цел живот, не дават ни за расат, ни за ништо. Макдоналдс, сега ќе го викне реклама, види го. А ако убо приметиш како ојме, како види од овде, вака малу, тука и коса. Братуче, бланко чек. А ќе дојме кај мене сите. Сакам, не ќел. Не користиме ни Head and Shoulder, оцет. Head and Shoulders, ево реклама за Head and Shoulders, да. Со што земе, со шлајферица. Head and Shoulders и пакет Kit Kat да ти пуште. Ле, може. Лепота. Да им ги вратиш, да им речеш, само крем банани шибам јас, брате. Братуче, ти си море, ајде, дејствувај. За Костинов ме интересират, пошто нели од театар и така натаму, и мене ме, така си седев јас во, така, сега не знам зашто ми да речам бездна, ама така си седев и си викам, мајката, а? Бездна, по дома, шо? Дома, пред да купат, чистеше септичката јама. И седев јас така бездна. Вака нагоре. На изложеност од сулфур. Од сонцево. Ако може да се примети денеска. Во дневната, прво бездна зедоја. Уствари, како ја вика, неверницава му донесе чоле бездна за приќе. Бездна. Аха, бездна. Донесе она за шолја со четкичено, на никакво оно глупо. Ова е, викаат, приќето вака кај нас, во стари крај се работи. Глупо, ак ти заглавит, ќе те видам колку е глупо. А, да оскршиш? Аха. Ако заглавит, лак и стрела. И што направив бездна? Си викам, в театар, на пример, ако имат кај вас вештерка, ама само тебе што може да ти се довери, знаеш? На овој да не му веруј. Имаше еднаш вештерка в театар, знајте, Стаматов. И да ти рече да треба да ја однесеш на бајачка. Вештерка на бајачка. А. Да ми се довери да ја однесам на бајачка. На бајачка. Ова е прашање, ама и басна малце. Прашање на Црвенка па политички. Ептен политички, со точка ти завршува прашање. Прашањето е на која бајачка да го да однесам. Не, не, како ќе Со точка ти завршува. Тако, констатација беше ова. Да. Не, те свати, брат, те праша и те свати. Аха, значи, прашање, дали ти би ја однесол вештеркава на бајачка? Добро. Готово, да. Следно прашање. Следно прашање. Не, само да не, после запирка стадо. Интерпункциски знаци, запирка стадо. Како ќе ја однесеш? Како, шо муабет би направил? Господе Боже, а не се ни дрогираме, еј. Барем да се дрогиравме, гледај. Вештерка на бајачка. Ама имат. Сите имат потреба од бајачка. Тат. Видете. Искрено не бев спремен за Јас како астрофизичар, Вработен. под закрилата на Брајан Кокс и Нил деграс Тајсон, овај, Астрофизичар мислам дека под стрес. најдобро е, Напнат. најдобро би било по пат на метла. Мислам дека ќе се качиме на метлава. Метловно. Метловно, да. И првата бајачка е единствена што ја знаме, Баба Ванѓа, ама таа е веќе покојна, макар што и како го причаа, не мора да е покојна. Не мора. Не мора, да, И мислам дека И не е. вештерката од театар би ја однесол кај Баба Ванѓа. Да. Баба Ванѓа, на пример, би дала одреден Совет. третман. Ако Да. дали е стварно Апдејт. вештерка и ќе го искористиме принципот на Монти Пајтон, значи ќе ја фрлиме во вода. Да, ќе провериме дали Ако тонит, значи е вештерка. А ако плутат, пак е вештерка. Значи, ако ножот. плутат е појќе вештерка, зашо плутат друго? Дрво. Значи дрво но гори. Да. Ако плутат дрво но и вештеркава, ако плутат, значи и таа е направена од дрво, значи гори, значи е вештерка, запали. Да. Тоа е логиката. Разбираш. Брато, Тоа е Прашав Монти Пајтон. прашање, Еднаш реферат се имаше врати. дух во театарон, Стаматов знаат. Има. Ќе ти раскажи. Имавме, да, имаше Имаше дух. Имаше Ние дух. бевме Ангел. духот. Имаше една тетка на И, да речеме тетка И. Да. Тетка И работеше таму како референт по хигиена или на нашки хигиеничарка или чистачка. Мајсторски. И тетка И, знаеш како чистеше? Таа чистеше исто како во национална установа. Ја отворат вратава, како што фрлјат зрак, светлина, тука чистеше само. Со УВ метла. Само тука се гледа. Со УВ. Зашо така? Метла чистеше. Во државна институција многу е битно директоров да има видено сработена работа. Директоров не шета многу, многу. Отвара врата, тука светнало, тука исчистено, готово. Крај. Потака змија отепана. Ја, но, Не е во зраков, кадар не Сега, влегви таа. Јас и Коле тоа за младоста. Другото е нешто земаме пеколот. И медитираме нешто, Данте. лекнати на сцена да ги осетиме даските што од Вајбот. пневмонија значат за нас, прашина и све, и нешто, ау. И слушаш глувци, па оменува ти си викаш, Добре. Господе, колку е мистично. Да, то не глувци, ставарци, да. И не е битно. Се отварат врата, бе, и ево ја тетка И со метла. И ние со себе: „Дај вода.“ И жена Замисли сам да си в театар сам, во сам, црна голема темница. сала, таа сам и во куќава И сала ти беше. не, махинално си влегвиш и само слушаш вратава. И само слушаш: „Дај вода.“ И после појачавме еден од ваму, друг од онаму, И да не завртивме знаеш. после од позаднија врати, пошто ние таму Прпа, а? Да. Влезени, едно време жена: „Кој е таму?“ И ние чутиме, разбираш, И вакви. и пак леко. Држиш. Да прсниш. И почвиме да правиме, знаеш, тоа е, Со грепкање, со прво полугодие, прва година актерска игра, атмосфера правење. Ќе ни, за тоа, брат, ние плата земаме, разбираш? И со грепкање, со пустење, нешто вака, и во штраф еден овој најде, па чукаше на оние радиатори, не, тин, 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 тин. Нешто, Ама рефренов: „Дај вода.“ Продолжи. Да видиш како се чисти тука за 2 минути, тука пропавта таму, излезе надвор, пребледена мени, а ние од задни стакла, врата, излеговме и ја најчиме пред театар, застаната кутра жена со метлава, се треси, се пусти, се прави. И ја частевме ни Како си, наполитанки. тетке, и добра си? Ле, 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 зашто ме најде? Ле, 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 ле. Дух има, знаете. Дух има. И пола реченици навнатре и кажуваше. Разбираш, Да ги влечи. Кажви ти ги повлекваше По продавачка за зборовите. мебел, знаеш, не знам, сега си тазе во брак и ош да купиш кревет, на пример, нешто, и ош и обавезно жена ти пред муавет со продавачкава, и каков е кревет? А, овај ти е многу убав. Толку е убав. И во било која продавница кај дојдеш за мебел, секоја една продавачка Многу е убав. запримети, ќе ти Реверс. овај каков е, овај е многу мек. Ова е многу. И жена ти го прифаќа тој одма. Да, многу е убав. Да, многу е убав. И све навнатре. Жена цели реченици Друго е навнатре. зборовите кои ќе ги, место да ги даеш, ги примаш. Како е Подруго е. тетко? Дај вода. А, следно ќе речам се искарам и така ми зборим. Двојно. Ај викни на назад. Ај викни на назад да те Ама видам. ќе Добро. Па го сани, ќе се искарам, ќе се задижи после 3 минути. Па не знам се Нема запре. какви гнаси, што све се нема случвено. Нас во пеколот нема не примат, ќе ни речат квотата е пополнета. Ова за вас двајца, знаеш кај може да се искористи? За хипохондрици. И ту в болница кој ќе да се провери ви 16 пати за да му докажеш дека не е ништо, кој ќе легне, кој ќе ова ми е доктор, она ми е докторе, вака ми е, така ми е, и вие двајца од И нигде ова да е излезете. прашање да И знаеш. ова е. Абе, Ова е само за, а? Да му речеш, немаш ништо, ама ќе си. Ристески Борјан те прашви дали ќе ја избричиш брадата. Зависи за шо. За помен. Зависи за шо. А сега за сега, брат, не ја бричам, Ристески, кој беше, Борјан. Борјан. Не ја бричам сега за сега, но ако се погоди добра прилика, ако е добро платена, ќе избричиме, да. Прва година на факултет имав овде едно брадулче и ме тераше професорот да ја бричам. Не бричам. Не бричам. И така. И ме тераше и хелан ќе носам, не носам. Не дека не знаеш што пропушташ. Море, братуче, не може. Не знаеш што пропушташ. Не може број тебе, море, знаеш, тој кој стадиум на дебел си станат. Убајна. Кога хеланки ве XXL ти се тесни. Е, тоа е стадиум. На секое дрпај се вака, Ниш. да се наместиш, менјачов, да оди. Ој, зеле, ес кошаловари му стое. Убајна. Ден денес ги носам. Ево. Ги имам слечено од тогаш, 20 години. Од теснење, маденцава не едно до едно, едно надедно ќе се стане. Да, едно ко со една рака ќе фатиш лименка и кафе. Е така. Ти текви со една рака и на средина. Со јадиче да офатиш и од оваа страна да се молиш назад. Да нема да не нешто од страна, да нема тоа на олдскул. Кој ќе ги соблечиш, вакуум да напредно да излези, не? Е таков момент. Тие ги облеквиш прв семестар, ги сооблеквиш крај на втор семестар. Е, со положено. Времиња. Не положи, ела сега Златана, виж, си ебам мамата со овие хеланки, бе, влакна ми паднаја. Влакна во растет и вака продолжи, би, под 90. Ти го ебам. Повели, братуче. Така да, ви во брадава, на пример, исто му си кријам понекогаш за јадење, за пиење, чуда има, така да, никако, значи. Не збори, ој ќе ти истастат одма, ој тастер. Со белите гажди ги истаста, она џепчено што му е одоздола, сега клино деците, боксерчи носе. Абе, инфлуенсер. Дали бе го користеше тоа џепчето? Кој го користи тоа, бе, брат? Џепче? Користи за прст да стопи. Кој го, значи, демек, низ преку она. Не, шо преку, курево треба на В латиница вака да излези и вака. Полесно е преку ногајца ќе. А шо е овде, разбираш се, сега како ова, нема шанса, човек. Ако мораш и во фармерки преку ногајца ќе го истаиш, кој може, братуче. Кој може? Кој може? Леле. И зимно време да оштипниш на ладно. Вака да со патентов. Не, не, со патент да офатиш, со фармерка. Едно време џоинти крија таму, беше. Е, тоа ти викам, овој, кога влезе со Жура, беше гостин, ваму крие, таму крие, џандари бе. У, како не ни текна таму, мамицу, првото за тоа, имаш пиено, не. И на ќафасан со Стаматов одевме со колата негова, не застанаја на царина, сакаше тој дечко таму, да, пистолет, наркотик. Цариников сакаше 5 евра за кафе, ама на. Јуни месец, овој месец, зинџир, овој зинџир море јуни. Зимска опрема ни бараше. Зимска опрема. Врнеше надвор. Номер шаси, ево го. Не. Не е тој. Не е точно, обратно го гледа. Е, кој другиот? Дај, друг дај. Да, науспухано на ишо. Ми е, многу ми е двоцифрен. Сат време за 5 евра се направи, гној се направи. Влезе под кола. То врне тука што беше. Ние не ја поддржуваме корупцијата. Не. И не му дававме пари. Никако. И сат и пол окапавме на границата. Чек да му даеш. Чек да му речеш, ево ми ти 1210. Имаше едно куче тука, граничарско, умрено. Е, ко му влезе, да го тепа. Му влезе со чотек, ние што излегнеме од канал, ко му влезе со клоци, не тоа му беше криво. Не за до 5 евра, од овие ноти се. Как, зошто море? Е, па тоа е, бе, бе, како... Како и на царински за 5 евра, бе? Ама, пиле не прелетви таму. Кафе. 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 Тоа ти е. Е, така се. Не беше полесно да му дајте или, ам, добро. Абе, Бугарија имам поминато со две Red Bull лименки и паковче кикирики. Тоа имам кола, му ги дадов на цајка, ме фати со брзо кај што возам. Поминавме. И пиеше energy drink, кога бевме студенти, од литар и пол. Е, ова, стокава. Литар и пол. Литар и пол. Е, затоа сега кардиологија секој ден, ко менза ми е. Примерок името. Оди на кардиологија да му ги наполнит оние апарати, не го приклучуваат. И ампеража кребат таму. За калибрација му е овој. Значи, навикнат си да гледаш energy drink во лименче кое ше 200, 250 милилитри. И сега логика. Нигде никаде во твојот живот Да. се појавуваат energy drink во пластично шише кола. Нова можност се појавува. 2 литра. И сега нема да го купиш. Ќе го купиш. Да. Нема да купиш тоа, него и водка, флиртот, ќе купиш. Лева, ќе купиш литар. Нема да викнеш твојот најдобар пријател. Ќе. Ќе. Ќе го испиеш, ќе го испиеш. Ќе. Ние тогаш, ево, тој, на пример, го имаше фатено прстосерецот, го имаше фатено, да не реча пролив. Да, мајсторски. И јас и еден друг колега, ојдовме да му помогнеме на нашиот колега помогна. Брат, и му, добро, додуша, ојдовме четири-пет пати, сати, да, 4-5 сати правевме истражување на пазарот за банани. Кај се поевтини, кај се поскапи. Биле. И дојдовме до заклучок дека ликер од банана смешан со водка, ако го пиеш со колут напред, проливов поминви, само од себе. Почна да прави колути напред, назад. И после тоа прави шо имаше посра над првите три-четири колути, после тоа кај ли излези лошото. Ем ќе се прочистиш. Ем ќе се расположиш, после тоа ти пак имаш пролив, ама ти е гајле. Ем физкултура ќе направиш, да, разбираш? Друго си. А можеше весник само да му даеш да се ора, па два пати речи. Јане Тодоровски, Монофанк, Монофанк, се извинувам, печатна грешка, ле, Монофанк. Јане Тодоровски те прашви. Презимењакот твој. Да. Кој кого газит во песната „Река газит мало и моме“ и зошто е изникнало криво крувче медено? Си имате предисторија? А моје прашање не биве, со точка било, со запирка, во наводници стави ги. Шо е ова, бе, мал? Фанови. Фанови. Кој кого гази? Значи, фанови, братуче. Зеде пет поговорки, ги сврза во една реченица и шо? „Река гази мало и моме“ е многу уба песна. Да. Заради нејзината, заради моментумот на дадаизмот и надреализмот во неа. Почнуваат со, пази се, „Река гази мало и моме“. Запеј, молим те. Река гази мало и моме, боли се нозе. И сега, од тука одиш, се стретиле мома и момче во тесно, од каде бе, сокаче? Сокаче, кај е сокаче во река? Како може сокаче? Ето, надреализмов е овде, изгледа. Ете така, и сега за тоа ти правам јас муавет. Шо кој гази? Јас мислам дека секогаш жената го газела мажот. Така е, така не, глупости. Река гази мало и моме, реката е уствари мажот. Реката е тој. Овие со две жени, значи то канал, не река. Ова песна е испеана со Тоа е делта веќе. терци, кварти, квинти, со Монофанк Јане Тодоровски, со гитара, без гитара, акапелно, и така да, иде. Да, ова е џибање такво, макар што мислам дека таков текст во една песна не може да џибџа. Што беше, за криво крувче следно? Да. Чекај, ти Ајде, изникнало. И зошто е изникнало криво крувче медено? Е, за да се стретнат моме и момче. Пак е истава. Мистери Сол. Пак е истава, разбираш? Ама таа е. Разбираш? Изникнало криво крувче, леле, ме. Ајде, под крувчето, извор вода студена, леле. Како те замислувам со армоника? Не, ти песон биди. Не, крувче, А до бесов едно магаре полутоварено со дрва, за велгош ти се дешава. Ти биди песон. Шумо, браво, фала ти. Нема проблем. Радиодрама. Замижете и уживајте, ле. Ова компилација ќе се прати во Нови крај, во Перт ќе се прати тоа сега. Новото EP. Ле, ле. Криво крувче. 2000 кошта та песна. Аха, еве, а Джези. Прати ја сега и трансакциона. Джези, Джези песна. Следно, ајде. Немаме време. Ја бе, како сме немале. Кој бе немаат време? Давајте, следно. Те давајте, еве ти давај, на пример, 5 минути да одиш кај министеров за здравство, 5 минути ти даве. Со сите протоколи во она, регал да му шитниш. Регал да му шитниш. Да му шитниш. Му се напна него, рече, ќе те бам. Сега, Ама, ајде. Молим те, ова е со точка, браше. Со точка прашање, ова нема вакво, ова е со точка, кај ви текне. Да, за во 5 минути да му, фора да му најдеш министерот за здравство да му шитниш регал. За 5 минути. И браво. Покрај сите протоколи се, значи, зафатен човекот сега за избори, брзе со кампањи, го местат по билборди, еден, друг, два. Без некролог во епизода. Матер, ајде, терај. Гледа реално на светот. Да. И за црни избори да идаме. Ајде. Овој сникерс да се да купит во продавница, бе, чоле, ќе рече, дај два нехрон сникерси. Дај два сникерси, две свеќи. Се прави, море, интересна финта се прави. На пример, вака, луиш, ми викаш добар ден. А, види. Господине министер, дали може да зборам со господинот министер тој и тој, зашто во моментов не ми текнува кој е, може, повелете. Министерот за здравство е расположен. Од Веле дрогерија Курајчино. Ние, а, Веле дрогерија. Имаме, Веле, имаме така лек, ампули за, не знам, за повраќање, да речеме, едно друго, вака. Така, многу поволно, едно тендерче да направите, ако коштат 100 пари, ние ги даваме за 95. Што збори, зборува. Направи тендерот, ево ти бум. Баш сега пишев тендер, кај се погоди. Браво. Ампули за, не знам, за бронхити, за нешто, да, инфузии, работи, све. И стигвит камионов, идат министеров, се сликаме све, отворат тој, гледаат регал. И га, шо во регалов се, викам, ампуливе, регалов од мене ти е гратис. Паковањата е. Паковано све во регал, од мене гратис, пали, вози. Тој задоволен, јас задоволен. Кој ќе отвори мрчок, јас парите веќе и фатено ливоиште. Ампуливе се во регалот, а регалов е од Икеа и е расклопен. Со, да, и дома ќе си го составиш. Да, поинтересно, да му е. Ампуливе внатре се. Кон механотехника на времето, сам со Асембли на турски. И да бара тој после преведувачи, шо е ова штрафилица, и ако сгреши, може ти уште нешто, да му се представиш, на пример, дека си од Србија и дека имаш од Pfizer вакцини на граница. Со си регал. Тркала на регалов, земи го, поклон ви го даваме и тој ќе рече, не, бе, како поклон, убо, сега, ако сакаш нешто части, ќе ти фрли нешто. Сигурно ќе е појќе од износот на регалов, а на подарен коњ забите не му се гледат, така? Да, и нема да, кој ќе го отвори, само се вика ди. Регал, ама вака што стои, настрана, скапана, на иверица на назад. Петтокрилен, како ги викат оние, разбираш, сите фустани. Граден плакар со за која нише вратници да не запа. И онаков што се купи кога имаш две жени и три ќерки дома. И кој ќе го облека полно вака. Кој ќе го отвориш едново крило, огледало излегвит и на огледалово ќе се гледаат министеров и долу ќе пишит бравос. Постерот на Умпатреска. Во бања. Тоа е бонус. Она слика, постерот, да. Слика што е со пешкирон до овдека, вака. Австралија на турнеја. Поздрав, поздрав, поздрав. Да, поздрав, поздрав три пати. Три пати. Андреа Стојковска. И лек да направат, ама вака што се пијат. За кој, не дај Боже да не те фати лошото, и така леков. Го земаш во раце, го чукаш два пати и го пиеш. И ако направиш три пати, чекај, не претерви со дозата. А, три дози, да. Ало. Ампула, ја кршиш, ја пиеш и се гледаме за убо само. Андреа Стојковска, господине Стаматовски, вика, дали има направено монодрама и ако не, дали би направил? Најс, најс. О, што предизвика. Повелете. Направив една, тоа беше моноспектакл драма, се викаше Маски, текстот го пишеше една наша позната уметничка Ели Ајн. Тоа беше за незиното дипломирање, после тоа изиграв уште два-три пати и толку од таа монодрама, затоа што монодрама од таков контекст кај нас, како и секоја друга монодрама, нема многу, многу вакво. Да, иначе спремав и уште спремам една монодрама, не драма е жанр, ама како и да е. Кај нас нема Представа со еден, нема поделба. Монодрама, еден многу интересен текст. Арно, ама сега дознав дека едни други го спремале. Едни тој други го спремале, ми падна едно неубо. Неки нови клинци. Неки нови стари клинци со многу повеќе ресурси и така да не се откажувам од идејата, мислам дека таман имам доволно зрелост и вакво и искуство да можеме да направиме тоа сега. Една многу интересна приказна, еден многу наградуван текст и уште по наградувана и филмувана и екранизирана монодрама од еден многу познат комичар. И текстот е со многу сериозна конотација, го обработува темата на самоубиство и е посветен за неговата мајка која што се самоубила и кој што измислуваат преку милион позитивни работи, само и само да купи ден, час, минута појќе од нејзиниот живот, затоа што секоја нејзина помисла била да се самоубие, но да ја крениме се атмосфера, одиме понатака. Главниот лик Владимир Путин се викат, иначе, да. Имал тој малку фрка во главата, шо ќе фрлиме некоја бомба. Така да размислувам, да, размислувам, сакам да направам. Имам такви мисли. Имам такви мисли, имам ќејф, немам доволно време, сега нешто имам време, пошто не ме зедоа во нова представа, ама кај да е, ќе ме земат валјда во следната. И не можело да се среди. Ако некај пазарон една монодрама, па кој дај, дај. Кај Чинарон поубаво, мислам дека е таму. Директно спремно. Чинарон си беше биро за вработување и ќе си остане посекогаш. Чинарон си е Си е тој, што си е. Го изгубивме и Чинарот и све изгубивме. Чир имам, чинар немам. Молк за Чинарот. Шо е тоа? Чир имам, чинар немам. Врвка. Шо е? Чинар имам, направи сте раѓа на краѓа. Повелете, Ќе пуцаш? Ајде, повелете. Шибај. К. Наумовски вика, дали поимот пеколни горештини потекнуваат од пеколот или пеколот е наречен поради пеколни горештини? О, јако прашање, браво. Повелете. Стаматов влезе во Да. фаза предизвик. Да, не знам. Дали, сега, како, дали, чекај прво да го капирам, јас сум глуп. Поимот пеколни горештини, дали е произлезен од пеколот или пеколот е произлезен од пеколни горештини? Шо е постаро? Шо е постаро, јајцето или кокошката или пеколот? Или пеколни горештини? Ако правиме, мислам дека горештината е произлезена од пеколот. Се и праша зашто. Зашто? Зашто? Се и праша зашто. Зашто? Да, зашто? Затоа што На времето постоела радијација. Радијација. О, бо, бо. Нуклеарната фисија, делба на атомот. На 239, делба на атомот. Частичка на Тоа е, не, ми дојде, еве го. Тоа е пеколот. Делба на атомот, атомска фисија во услови на прегрешенија. Значи, заш? Бо, бо, Ќе прашам заш. За да имат горештина, треба да имат повишување на температура. Или притисок. За да имат повишување на температура триење, или триење, или треба да имат одреден процес. Така е. За да имат одреден процес, значи дека нешто пред тоа требало да му претходи на зголемувањево и повишувањево на температура. Да имат Логички се изведува следниот заклучок дека пеколот е причината за настанувањето на горештината. Браво. Ураниум 239? Браво. На крај сите ќе се претвориме во радијација. Ова се стават како дефиниција. Некои го викаат енергија, некои радијација, ама како, зависи од која физика. Се стават ова, зависи колку жртви има. Да, да. А на факултет за астрофизика ќе се студираат. Ако го прашаме Данте Алигиери со Божествената комедија, пеколот, не го прашувам, тогаш мислам дека пеколната горештина е излезена од адвокатите. Тие се на седмиот круг на пеколот таму. Ако го прашаш некој молер, него пеколно, знаеш како е, скаличево, на три нозе стои и едно нешто ќе сакат, оне со коноп кој што ги врзве, знаеш, па што не мака му е дој да купи нова. И кој ќе се подлизнит, а синчево тука на помош дојдено, и тој имат фатнато со нога, ко вака стала, ко да чепниш. Тоа со си вар тазе црвено фукнато бело, мислиш дојдено некој уметниче, тоа што згазивме во претходната епизода, со кола на згазив уметник еден. Да се наврзиме малу. Се погоди. Црташе нешто. На пешачки. На пешачки. Че црташе пешачки. Пешачки. Да, да. Не уметник, баш, е сообраќаен работник. Не, не, овај, не, не, сега, не, шибе ми направи. Овај ми даде драж. Не, не, мораше со десниот фар земање в гаско сум го зел вака со Ако згазиш уметници вака ко нас, било кој уметник што се занимава, исто ко за човек се одговара, така да Исто е. А не беше осигурен, така да вака направи го пушти. Е, дур сме И молеров, знаеш, се извинувам. Му летна таа со поликолор та кофата на црвено, ко му влезе на Детулево, тоа рече што направив пекол. А сега на. Нема логика, ама јако е. Имат. На друго ниво. Имат. Кат. Транзиција. Еј, дур сме на муабетот за уметнициве, Стаматовски, следно прашање. Ајде, пуцај. Врзи се. Кики, долна црта Кики, викат, зошто го одбра драмски факултет, прашалник, и како е да се биде другар со Ник? Толку е Слотер. Она, со Ник Слотер, да. Измисли си некој, тој може ти Вељо да се вика, да, ама Ник. Ник Слотер, долна црта Кики. Зашо го избрав драмски? А, ова е дипшит сега. Аха. Влекли ме се, треба да кажам некој, обично кога ќе ги Е, на приемен не прашвеа тоа. Зошто избра драмски? Ми избркаа од дома. Многу логично, не, зашо избра, не, кога избрав драмски ме избркаа од дома. Да. Знаеш, не ојде правен, море, економски, шумарски, шуво, вака, ојде на драмски. Плюс тоа, ние кога одбравме да ојме на драмски, овде немаше функционален театар. Немаше. Немаше. Тоа е исто кога дојдеш да учиш за лекар, а нема болници. И ти колку сакаш биди лекар, ама фасади ќе шибаш после. Ништо, ба. Ама друго е кога ќе знаеш. Занаетот кој ќе го имаш џеб. Спечен. Сега вака да си глумец можеш да одиш и кенлер да работиш. Не знам како да одговорам на прашањево несериозно, ако влеземе во некој дип шит, ќе заминиме некаде во некој филозофија, мислам дека Повелете. Мислам дека Слободно, тука сум јас. Осмо одделение, 14 годишњаци. Јас и Коле излегвиме на сцена, голема сцена, преполна со наши тогаш соученици, врсници, помали, поголеми, како и да е, Григор Парличев, ја спремаме представата, дел од представата или првиот чин како беше, Васил Иловски, Чорбаџи Чорбаџи Теодос. Чорбаџи Теодос бев јас, тој беше Спиридон, мојот слуга, односно слугата на Чорбаџи Теодос. И во истиот момент, двајца само што излеговме на сцена, гргна еден таков аплауз, до ден денес го памтам тој аплауз, и така ми даде едно фикме и ми отвори внатре во мене едно пемпере и реков: „Е, ова сакам.“ Море, шубо било. Ова сакам. Ова пуќе впечаток од анал остават за прв пат. Разбираш, и Ево, братучот се знае. Да, не, само да речем, ќе го памти. Само што анал влезеш, за некој време ќе се собери. Тоа ова уште е отворено, разбираш? Примат. Еј, Џоџољот уште е отворен, сакат уште го замисли, тој си го преведе, уживај ти, зборни си. Не, абе, ти ако сакаш речи бреза, тоа друго е. Крувче. Кој јадел знае. Ево. И не сум бе. Мислам дека тоа како желба изникна во мене како криво крувче, заедно со Тодоровски и Николче Ник, такозвани. Во случајов. И решивме да си станеме глумчиња, затоа што многу е полежерна професија, за разлика од тоа да бидеш корумпиран политичар. Така е, Саматовски. Одлично. Ние море барем лажиме, ба да. Ама условно лажиме, и вие пари не давате. Ние велиме, изгаснете ги, исклучете ги вашите мобилни телефони, сега ќе се лажиме. Еден во сат и пол, да. Еден сат и пол. И знаеш, има благородна професија. А, например, нас тројца може следно ќе не гледат, некој седнат со гаштите спуштени на шоља. Разбираш? И ќе не гледат вака, и сега нове, е, какар кикирија, да ти бам глупаците, и ќе те скролнит и олку е моментов. И крај. А овдека, брат, треба да се договори со жена му, обично жена му купи карти за на театар, пошто кај нас мажи, ама сега кај ќе име. Ама ја ви се ти се, јас дека се бафтам. Па после таа ќе сака да се дотерат, повеќе излези по тренерки, таа ќе вели, кој уште ваков театар, да, облечи се, смени тие патичиштата, па и тој ќе се облечи убо, па ќе дојде на представа и ќе рече, у, море, ова убо било. После тоа ќе една пијачка, дома ќе заврши, ќе удрете на партија двеминутен секс, и тоа е практично цел еден ритуал. Идет да те гледат. Двеминутен мора да е, намерно го рече. Толку е. Мора да е двеминутен, заш ако е појќе време, тоа е со пестициди. Не, представа, не. Ако е појќе, ништо, ба. Емулгатори тогаш. Па не можеш да си дозволиш, имаш работа, ниско чистење, правење, фарбање. 2 минути можеш да излезеш. Плюс начаршаф ако оставиш. 2 минути секој мој. Така да, тензија ќе се крени одма. И колку и да те боли глата, 2 минути ги издржиш. Да. Од дужна почит. Да. Кон ликот и делото. Кон ликот и делото. И затоа ја избрав таа професија. Да. Така му рекол. Не, не. Пекиџот, човече, пекиџот е ова. Тоа ти е пекиџот, сваќаш? Да. Јас вака немаше да одговорам зашо избрав вака, не знам. И опасно, браво. Доби прв аплауз, рече, ова е за мене. Мене прв пат со метро кој ме зеде погла. Не ми текна и да речам, у, море, види сега на шублер ќе одам. 68 пати, па, пам, пум. Не, татко му ко закочи со тристачот и братучето од инерција, вака шо фрешајм се пукна и си рече, у, Нјутонов, Кинетичка енергија. Нјутонов закон, У, види, што ти е. И потенцијална. Зошто јас со ова да не се занимавам цел живот? Да, сообраќајки да предизвиквам. Или Виж, прсна јако. вентилот, Газиш уметници по пат. Прсна вентилот од парното и си викаат, у, мајку му, закон за термодинамика. Да, овде нигде од тоа Овдека жешкото. Ништо. Ребра силиконски. Брадајцата навнатре. Да треба Друго повлечеш имаме? Еднашка да излези прво. Братучедов, ако сакат нешто да Имам додат, за да Стрезо, додаде. имам вака прашање. За Стрезо, тој На пример, ни е гостин, ако сакаш. Да. Ха? Енс пенал, шут, За шо, гол. шо имаш? Прашање имам. Ајде. Ајде, На пример, Со точка. Ај, расказно прашање. Ама сега така и се погоди. Така и се погоди. Расказно. Директна форма. Ема, молим те, раскажи ми го прашањето. Така може. Ајде. Немам прашалник, извичник, имам клаено, извини. Вака со две точки од страна. Аха. На пример, те најмувет за водител на земјотреси во прогнозава. Имат од утре ден, викет, абе, ова за земјотреси, сега гледаш ги стреси Кина, Канада, дај Боже, ајде да идеме и за темели. И сега те најмувет, на пример, 5 минути. Ова ти е како предлог во импровокација, како тој што ги дава. Прогнозер на земјотреси, нешто такво? Да. Тоа е временска прогноза, Да. Покрај што е земјотресна бизарно. прогноза. Да, покрај што е бизарно, не, значи, тоа го имаше ко лупа овие земјотреси еве кај нас. Крат дигресија. Утре ќе се десит во 1:10, петка Рихтер, онде пред Битола, кај рек, таман да не работи, да јебет мајката на цела држава. Пример. И овие вика, у, вистина, утре во 1 го чекаме сите, не се деси, ам снимка беше ова, не? Се заебаваме. Дома. Земјотресов. Ко младоженец, ајде, сега музика. Кревет на федери за мене. Брош наместено ко за зет. Да. Беџо и знамиња. Ајде. Да, ела некој сподрум, некој Со се. локум, слатко, облечени во носи. Кавадарка со сватов да се сретнат. Кај, мор, земјотресов, мор, уште не е А, во 1:10, та сламаци. И сега тебе ти викет, значи, кој да е што го припремат ова. Утре треба да најавиш во 1 сатот, деветка Рихтер. Уредников. Уредникот, еден не ми теквеше. Може би педер, да речам, ќе се сватеше, така. Нема врска. Не геј, не геј, ова е педерче, такво е. Да боцкаат само. Добро. Затоа им е направено и за него. Прашањето е ова. Прашањето е, сега да го следам. Уште е прашањето. Имате една емисија на водителка, поставуваат прашање пола сат. Одговорот прашање. Ко Чомовски на времето имаше емисија за економијата, на покоен Најден кога рече, „Господине, значи, дали сега на ова, дали бруто националниот производ ќе влијае индиректно врз, нели, туристичката понуда и со тоа макроекономскиот фактор, би се, нели, променил во плюс или во минус ваше некое гледање?“ И овој само вака го испрати и му рече: „Не.“ Прашањево е изрод од Чомовски, од Васко Ефтов. И малку да, и малку не. На Морис имаше Пере, кој истаде, Пере Панкерон, една книга поезија, и тој што му поставуваше прашања, тоа беше едно великолепно интервју. Дали жената во љубовта во стихотворбата наречена Зуница претставува твојата муза која што си ја посветил оваа книга и дека се гледа оттаму и... Да. Му ева цел концепт. Книгата тој имаше иста. Три прашања во напишано. Му ева, а емисијава пола сат. А не му текнало да речи зошто? Не, не, не. За да отвори. Мора да побрзаме денеска, кратки сме со време за одење сум за гостива. Еве, еве го постави. А ти цокле фрли, мора, не прашање. Да резимирам. Јас треба да соопштам утре дека ќе имат 9 рихтери земјотрес пред општата јавност. Не дај Боже. 9, да. Во 9 сатот. И секако треба да се припреми се. Да, треба да се припреми. Да, повели. Добар вечер, почитувани гледачи на нашата телевизија. Од денеска па понатака, се надевам и понатака, ако не се случат одредени природни катастрофи, сградата е подалеку, ќе продолжам да бидам вашиот прогнозер за земјотреси. Не дај Боже. Нашата прва прогноза. Утре, 9 рихтери. Шо имате, соберите, шо имате, потпишите, се гледаме на оној свет, кај што е многу горештина и го викаат пеколот. Ви благодариме за учеството во Нитро Цвај Стаматовски Стрезо, почитувани дами и господа, за ваше огромно задоволство, голема благодарност до Медиа Лаб Чолески. Медиа Лаб Чолески. Чолески, ти благодариме за ова. Чоле Чолески. Визуелна, светла што ги намести. Аудио-визуелна поддршка, човеку, и монтажи, секако, секако. Ukion.com за сите најмили. Веб страната и Unix, заш бе Unix? UX Labs за се графички. Абе, така ми де. Кали улемни Unix. Мислам дека ова е единствено пак може само да заврши со македонски народни приказни. Да исчезниме. Да исчезниме. Пу! Три, четири.